По неколкуте променливи студени денови, првиот летен ден, како што личи за годишното време, почна со високи температури и стабилно време. Сончево и топло со мала локална облачност, ќе дува слаб ветер, претежно од северен правец. УВ индексот денеска има вредност 9. УВ индексот утре ќе има вредност 8. Утре утринските температури ќе се движат во интервалот од 10 до 19 степени, а дневната највисока температура на воздухот ќе биде во интервалот од 28 до 36 степен Целзиусов. Почетокот на летото е почеток на плановите за годишни одмори. Атрактивни се понудите во Грција. Значи, најмногу продавани се понудите кои што ги имаме за Халкидики и островите. Значи, претежно се продаваат за млади Крф и Закинтос и за фамилијарни, на пример, како островот Тасос, и новост оваа година се организираните летувања во Амулјани. Но се размислува и за тоа како горештините да се избегнат. Оценка. И со вода. Течности повеќе. Со течности и со овошје. Некои веќе се снајдоа и тоа добро. Да, доаѓаме секој ден на базенот, по два пати на денот, од 10 часот и од 5. Убаво е и за секој дете што сака да научи да плива, мислам дека е добро да научи. Поради високите температури, потрошувачката на вода во Штип драстично е зголемена. Просечната потрошувачка овој период изнесува околу 16.000 метри кубни или околу 180 до 185 литри во секунда. Минималната потрошувачка за овој период е околу 90 до 95 литра во секунда, додека максималната потрошувачка на вода достигна до 250 литри во секунда. Инаку, првиот ден на летото е најдолгиот ден во годината. Годинава трае 15 часа и 14 минути. Веќе од утре почнува намалувањето на денот.